Екзодус на студентите што им се прави, видете го УКИ, трошоци за уписи ги скренаа на 100 евра и потоа се чудиме зошто наместо некој си втор државен универзитет, наместо УКД, на пример, од кој што јас доаѓам, да биде вториот по број на запишани, кај нас по број на запишани студенти, вториот е Љубљанскиот универзитет. Има 7000 студенти за 10 години помалце, а 1000 професори повеќе. Тоа ви покажува дека немаме никаква политика, ние сме како гуски во магла во високото образование, не знаеме кај тераме. Од друга страна ги имате повторно овие трибалистички концепти на 35 милиони евра на непотребен универзитет како што е овој Мајка Тереза. Ајде да се вратиме хронолошки како настана Мајка Тереза. Настана кога му текна на Груевски дека сака уште два нови универзитети. Еден за едното племе, друг за другото племе. И тоа беа Дамјан Груев и Мајка Тереза. И што направија СДС? Дојдоа, Рената Десковска дојде и рече: "Ќе го укинеме, ама само Даме Груев ќе го укинеме, а Мајка Тереза ќе си остане." И така вие имате малцинство од 20-тина проценти или 16 кои живеат реално тука, ако имаат веќе три универзитети. Тоа го нема никаде во светот. И на тој универзитет му давате 35 милиони евра, а на штипските студенти им покажувате среден прст практично со тоа. И потоа ќе ви бегаат, и па ќе ви бегаат. Не се глупи децата да остануваат.